Голем благослов, магична моја фамилија. Голем благослов за сите вас. Добре дојдовте на Уналум Тарот страницата. Јас вас ви се заблагодарувам од сето мое срце за сите ваши пораки на поддршка што ми ги праќате секојдневно. Денешната тема на ова читање од Тарот картите ќе биде и ќе гласи енергија која што долго време ве измачува, енергија која што ви ги затвара емотивните пристапи, енергија која што ве блокира на енергетско ниво, енергија која што и доаѓа во ваше битие како неможност да задржите работа или пак љубов на емотивно поле. Енергија која што секдека продира во секој ваш сегментен дел. Оваа персона која што вечерва овие тарот карти или пак сон на месечивата ноќ ќе ви ги откријат за вас една вистина која што можеби за некој од вас ќе биде и долгогодишна, која што сте ја пребарувале и стакате да дознаете која е таа персона која што ви работи позади грб, енергетски ве заклучува и ве блокира и ви работи магиски, енергетски ритуали или пак магиски ентитети упатуваат до вашиот генерален сегментен живот. Енергија каде што ке тарот картите вечерва откријат за вас една огромна вистина. Енергија која што ке даде резултат да видиме која е оваа персона, зашто го правела токму ова или пак се уште го прави и како да се справиме со ваквата енергија или пак со ваквите делувања енергетски кои што се во темни енергии. Ајде да видиме што ќе кажат тарот картите за вас. Ова исчитување од тарот картите нема со секого да биде во резонирање. Доколку резонира, прифатете она што и комплетно ќе резонира за вас, а доколку не, отфрлете оваа порака или пак ова видео и допуштете некој друг да чуе оваа порака кој што долго време во неговиот животен сквер ја пребарува оваа личност, сака да дознае кој е тој енергетски вампир кој што и ќе биде во енергија да ве блокира. Која е оваа персона или пак особа која што работи позади вашиот грб и ви задава главоболки. Енергија која што и при манифестирање ве блокира. Енергија која што не ви дава мир и во сон. Енергија која што и материјално и медицински ве трга на страна и ве прави во непожелна енергија. Ајде да видиме во каква енергија е оваа персона. Да видиме тарот картите што ќе ни кажат. Ова персона е во енергија да си ги протектира нејзините чувства. Енергија која што се надевам дека и е блиску до вас. Енергија која што тарот картите
ќе ни ја откријат за вас вечерва. Ајде да видиме што ќе кажат тарот картите вечерва за оваа персона. Да ги отворам сите карти, па ќе почнам да говорам, за да ви ја опишам оваа персона. Значи, можете да си земете во ваш род, да бидете во енергија на ваша енергија или пак обратно, да ги замените родовите за ова исчитување од тарот картите. Драги мои, имаме персона која што е од вашата фамилија. За некој од вас ке значи дека е од вашата фамилија, персона која што припаѓа на вашето родово стебло, енергија која што превземала голема енергетска ентитетност, која што во претходниот период на енергии кои што ви се создавале манипулации од оваа персона е да ви го скрши комплетно срцето, да ве остави во енергија на кршење на срце, енергија каде што и оваа персона ве понижува. Била во енергија на принцеза или пак персоната се осеќала од високата класа, која што и така ви го нанела ударот на некој од вас. За некој од вас ке значи дека оваа персона е ваш долгогодишен пријател кој што влегува во вашата куќа и кој што се уште влегува, но не можете да ја препознаете поради тоа што незината маска е долга и огромна, каде што и многу добро знае да се прикрие. Енергија која што зема можност да е во земјен знак или пак е поврзана со земјата, која што со
дел од земјата која што води длабоко под земјата, значи во енергија да зема темни ентитетни сили, каде што сето ова го работи смислено, носи битна и важна одлука, која што енергија да бувовите се енергија да оваа персона ви го крши срцето од еден аспект каде што сака да се издигне на нејзино енергетско ниво, поточно оваа персона сака да го превземе вашето стрекно енергетско делување, затоа што не се осеќа како принцеза или пак како кнегиња, која што вие го носите тој епитет. Енергија која што превзема акција да ви го скрши срцето и да ве понижи. Енергија која што зема замав првенствено на тој начин да ве повреди, долго и длабоко во ноќта размислува и носи одлука да превземе акција која што ќе се одвива во степеници, да ве изманипулира на начин кој што ќе биде во етапи, да не биде откриена и да биде притаена. Енергија каде што некој длабоко во ноќта носи битна и важна одлука да вие добиете порака која што вели оваа персона е и ангел и демон, каде што превзема дупли енергии, значи се занимава со лажни ентитети кои што вас ви го повредуваат срцето и ве ставаат во енергија да бидете во долна фреквенција, да не можете да се искачите онаму каде што и сте го стресирале вашиот пат, да ве енергетски блокира. Може да е земјен знак оваа персона и е женска персона од женска енергија, која што или е ваша роднина, блиска на вашето стеблово родово, или пак енергија која што е ваш пријател, пријателка, која што е блиска на вашата фамилија или пак на вашето семејство, кое што гради долги години една постигната енергија која што вели љубов и добро размислување, но оваа персона не знае да размислува, туку сака да размислува со туѓи енергии, каде што и на таков начин ве блокира. Оваа персона ви го крши срцето, ве става во енергија на понижување, максимално понижување, каде што за некој од вас и доаѓате во енергија да се разделите со вашиот партнер. Енергија каде што вели да се разделите со вашиот партнер, брачен другар, каде што и го прекинувате вашето поколение или пак да ја затвори вашата можност за да екзистирате со вашиот партнер и да бидете во едно сродство како што и сте биле во претходниот период. Енергија каде што коренот сака или пак се осудила да го затвори, за да не можете да се размножувате или пак вашиот корен да не опстане. Енергија на заклучување, енергетско заклучување и блокирање,
на секаков можен начин под ритуал да ентитетно се предаде во рацете на демонот или пак ѓаволот кој што е владател на подземниот свет или пак на темните енергии. Оваа персона е земјен знак, бик јарец девица и е во енергија да се брани. Сега се брани и ги протектира нејзините чувства затоа што е љубоморна, себична енергија која што никогаш нема да ја огрее сонце или пак енергија која што персона која што е завидна, буквално змиурина. Енергија каде што го оддалечува вашиот партнер од вас и ве остава на едно големо цедило за енергија каде што за некој од вас ке значи дека преку стари списи, темни списи, во вид на писмо, преку дивинација или пак лажни ентитети, црни ентитети, таа го трга вашиот партнер од вас, а вас ве остава на една огромна резина која што сте понижена во оваа фамилија и сте во енергија и се уште скршено срце. За некој од вас ке значи дека и сте биле бремени додека се случувал овој ентитет или пак ова енергетско заклучување или пак блокирање во комплетна енергија. За некој од вас пак ке значи дека ова е трета персона која ви се меша во брачната енергија, како доаѓа како љубовница на вашиот партнер или пак љубовник, каде што и е ладна енергија која што не вклучува можност да се издигне на енергетско ниво, туку плови кроз животот со носење на една нејзина карма која што никогаш нема да може да затвори, енергија која што се дала на ѓаволот или пак демонот, потпишала договор со него и работи со такви енергии. Енергија каде што оваа персона буквално се дава, е достапна, се дозволува себе си за да буквално влезе во енергија да ви создаде еден тежок товар, да носите товар во себе и во енергија на вашата фамилија, вашето семејство. Ова е жена која што за некој од вас ке значи е ваша роднина, блиска, од исти род сте. За некој од вас ке значи дека е персона пријателка, пријател кој што е близок на вашето семејство или пак на вашиот род, се познавате и се уште контактирате со оваа персона, а за некој од вас ке значи дека е оваа трета персона или пак љубовница која што влегува во енергија на љубовен енергетски дел со вашиот сопатник или пак брачен пријател, брачен другар, каде што и започнува една енергија која што вели оваа персона буквално ви оставила огромен товар, проклета, енергетски вампирна
енергија каде што го затвара вашето семејство, ја затвара вашата нутрина, ве остава со тежок товар, скршено срце, чувство на пониженост или пак сте понижени од оваа персона, преку Стар Завет, писмо, генерално не од наша енергетика, туку енергетика од долниот свет, а тоа е светот на демонот или пак ѓаволот, каде што ве прави енергија, ви ствара една лоша карма, ви остава една лоша карма, каде што вие сте во енергија да не знаете каде и што, со кого да се справите, енергија каде што ве затвара во еден лед, во една ледност. Вие сте сега моментално ледена принцеза или ледена кралица која што не чувствува, нема емоции, затоа што овие се енергии ентитетни кои што ви се предадени и направени од оваа персона. Енергија донесена преку стари завети, старо писмо, енергија која што главен причинител е демонска енергија и е во енергија да се бави со земја, подземје, енергија на заклучување, катанци, заврзување, енергија да дојдете во еден енергетски тежок товар, каде што и ќе бидете достапни за други персони кои што и не се во ваша надлежност. Сето она што оваа персона го поседувала како карма, како енергетски дел кој што не требал да се оствари во овој телотворен свет, оваа персона ви го предава на вас и е во енергија да се уште работи и се прикрива, се заштитува енергетски, незините чувства ги заштитува, затоа што е премногу злобна енергија која што ви го напакостува семејството и ве остава, можеби за некој од вас ке значи и дека имате 2 деца и ве затвара енергетски, материјално, да не можете да опстанете. Енергија која што планина е вашиот живот во моментов. Енергија каде што секојдневно се борите и сакате да ја дознаете вистината, а вистината е дека оваа персона е жена која што се занимава со темни енергетски ентитети или пак магиски влијанија, каде што е уклучена старозаветно писмо, не од наша религиска енергија или пак не од наша енергија, која што доминантна е демонската енергија како еден принц или пак подземниот свет, каде што и потпишува договор да ве заклучат, да ве стават во енергија изолација, вашето стебло, родово стебло и вашата фамилија да бидат во енергија на леденост, да не осеќаат, немаат емпатија. За некој од вас ке значи дека имате премногу граници, моменти каде што некој од вас и губел свест. За некој од вас се уште значи дека губи свест, има проблем со притисок, има проблем со срце. За некој од вас ке значи дека се ствара една енергија каде што ви сметаат и собствените деца во сегменти, а за други пак од вас ке значи дека и сте се препуштиле на една енергија каде што
сте во ситуација да заработувате со вашите способности, љубовни способности, каде што немате екзистенција, енергија каде што носите одлуки кои не се реални. Комплетно оваа персона ви ја ставила главата во еден лед. Вие не можете да размислувате, не можете да донесувате прави одлуки, бидејќи не можете да го видите црниот ентитет. Ентитет кој што ви е направен преку катанец и преку старозаветно писмо, кое што не е од наша енергетика, не од божанска енергетика. Оваа персона за некој од вас ке значи дека и делува како ангел, но е во суштина демон. Енергија која што усисува ваша енергија и вашата енергија ја става во прв план кај незе, а ви ја предава демонската енергија, каде што има две транзитни енергии кои што се во енергија да и вашите чувства и емоции се буквално повредени и ставени во изолација. Енергија каде што терет носите на вашиот грб. Во вашата става енергетски сте изолирани, енергија каде што буквално ништо не ви оди од рака, затворени како во еден балон кој што е енергетски поврзан со подземниот свет. Значи, оваа персона е буквален демон на земјата, каде што хара и користи божествени енергии. За некој од вас ке значи дека оваа персона директно е утицајна и директно е направена огромна блокада врз вашето дете, каде што и не може да учи да студира, не може да донесе битни и важни одлуки за да биде во енергија да препознава, не може да се издигне, мора да даде поголем напор, каде што месечината носи една огромна рефлексија на илузија, каде што за некој од вас ке значи дека и треба да обрнете внимание на вашето дете, затоа што вашето дете во огромна илузија, огромна илузионарна енергија, каде што е блокирано на енергетско ниво, а тоа е учење и расудување. За некој од вас ке значи дека има и медицински проблем, каде што не може да се изрази, не може да зборува, има проблем со говорот. За други од вас ке значи дека ова дете има затворена енергија од оваа персона, каде што и е непредпознатливо или пак е внесено во енергија да има некој порок. Ајде да видиме што друго. Маж. Комплетно маж, има наплив и машка енергија. Значи, оваа персона делува и на вашиот мажествен дел, значи на вашиот сопатник, љубовник, пријател, колега,
на вашата, може да оваа персона поседува и машки хормони кои што ја оддаваат, може би збори има машки говор, а може би и се однесува како машко, а е персона жена, која што има наплив на две енергии, но доминантна е машката енергија која што ќе ја оддаде. Може би за некој од вас ова ќе биде во огромно значење. Машки хормони, кога збори тврдо и гласно, има длабок машки глас, а за некој од вас ќе значи дека оваа персона е во мажинствена енергија која што и не така е битна, може би е во енергија да се облекува како машко или пак да биде во доминантна мажинствена енергија. Токму така, оваа персона носи маска пред вас, нема чувства, нема ништо, но е толку нестрекна персона, толку ладна, толку темна. За некој од вас ќе значи дека оваа персона има црвена коса или пак темно браункаста коса, има темен тен, нема светлотен, има комплетно темен тен, значи темна персона е, не секојдневна од нашата боја на кожа, а вашиот сопатник или пак брачен партнер е светла боја кожа, светло, изразито светли очи, токму така. Оваа персона ви го коси целиот енергетски дел, енергија каде што и доаѓа до соочување со проблеми. Може би за некој од вас ќе значи дека сте имале во изминатиот период и смртен случај, каде што овие магиски ентитетни реакции делуваат во енергетското животно стебло ваше. Оваа персона сака да го уништи вашето енергетско животно или пак да ве уништи на животно поле. Енергија да не остане никако ваш корен. Оваа персона комплетно ве соборува. Комплетно ви го афирмира и ви го пренесува темниот ентитет или пак магиската енергија која што влегува во вашата срж, комплетно ве блокира. Токму така. Оваа магиска реација или пак лажен ентитет, оваа персона од оваа персона ве става на една резина каде што имате недостаток на пари, енергија каде што се борите да застанете на нога, енергија каде што не му дозволува на вашиот брачен партнер да заработува или пак да ви дава. Оваа персона има психички проблем, енергија каде што таа сака да биде доминантна или пак да вашата енергија ја стави во една ентитетна фаза каде што ќе ја обнови,
оваа персона се спрема повторно енергетски да ве удри, со тоа што побарува да ве нема од овој свет, комплетно да ве згасне и да ве стави во енергија на една колотечина или пак пајажина, која што ќе ве цица и исцрпува, ќе бидете заплеткани како во едно вертиго кое што ќе се врти и врти и врти нон-стоп и цело време. Оваа персона би го одзимала сето она што универзумот ви го подарил, а тоа е вашата унија, вашата љубовна персона, вашето семејство, го заклучила до максимум и сега таја ќе се комплетно протектира во нејзините чувства. Оваа змија универзумот нема да ја остави да хара и да прави можности и на други места, како што ви направила вам. За некој од вас ке значи дека и оваа персона буквално ве оставила на цедило. Кога ви требало најголема помош, оваа персона го однела сето тоа што и ви припаѓало, но сега се справувате со една огромна тежина која што не знаете од каде ќе започне и каде ќе заврши. За некој од вас имате проблем со спиење, се чувствувате ладно, неопходно, мрачно. За некој од вас ќе значи дека и сакате да седите во темница, во енергија на изолација, да пребарувате, да враќате филмови и изминати ситуации, ја пребарувате оваа персона. Оваа персона е жена која што има потемен тен, која може би се облекува како машко или пак има говор како маж. Значи има двокомпонентна енергија каде што ве блокира на секој можно ниво во вашиот сегментен живот, а и посакува да ве отстрани од овој делотворен живот или пак да ве испрати во еден друг живот преку ентитет. Може би за некој од вас имате болест каде што и ќе треба медицински да се лечите, да бидете во енергија на запазување на вашите хормони, на вашите ментални енергии, каде што за некој од вас значи дека и сте доживеале можеби мозочен удар, можеби енергија да сте ментално во една дисбалансна енергија, а за други од вас ке значи дека и сте доживеале едно огромно раскрижје или пак неверување дека оваа персона буквално ве ставила во црнило. Ајде да видиме сега што универзумот ќе даде како една правда за вас, што ќе се возврати на оваа персона, а што на вас, во каква енергија ќе влезете во наредниот период, бидејќи ја дознаваме персоната, ќе кажеме и по хороскопски знак, доколку ја познавате, доколку не, ќе дадеме и можност за некоја почетна буква на име, презиме.
оваа персона ќе остане комплетно сама. Универзумот ви порачува дека ќе застане на ваша страна, буквално ќе донесе правда за вас и за овој ентитет. Ќе бидете во енергија на правда, праведност, праведна одлука од универзумот. Универзумот ќе го пресече овој ентитет за вас, значи ќе бидете во енергија да оваа персона се соочи со правен систем, негдека на правна основа, ќе остане сама, нема да може да биде во енергетско, духовен напредок, него ќе се соочува со служби, правни, се што е во можност, правда, правосудје, затоа што универзумот пресекува тогаш кога најмалку ќе се надева оваа персона дека успеала во незиниот ентитет со црните сили и енергии, тогаш ќе и се уруши некоја стреќа, каде што оваа стреќа нема да биде детелина со 4 листа, туку ќе биде детелина со 10 листа, а таа ќе биде темна. Ова сето нејзина стреќа ќе биде избришана. Токму така, може би оваа персона поседува и црна мачка, или пак оваа персона ќе биде завиена од друг ентитет кој што ќе биде пратен на нејзе преку енергија црна мачка, или пак персона која што поседува мачки. Може би и оваа персона има црна мачка во нејзина близина. Ќе биде во енергија да не може да плови, ќе се врти стално во круг и ќе биде во енергија риба. За некој од вас значи дека оваа персона и водена енергија, риба, рак, шкорпија, доминантно во натална карта. Вашиот ќе се врти како киша око Крагуевца и тоа пред вашиот дом, но никогаш нема да може да влезе или пак да предаде енергија која што и комплетно ве урушила, ве понижила, ве ставила во енергија на ентитетност. Оваа персона ќе биде буквален маскирен шут, дворски будала кој што никогаш нема да биде во осветлување, него сега ќе се предаде една огромна енергија од друга персона која што нема да може да избегне ваков ентитет. Енергија каде што ќе се осеќа како марионета, енергија како маскирана марионета која што ќе игра под правила на демонот или пак демонски сили, исто како што и на вас би направила. А вие, драги мои, ќе бидете во енергија на ослободување после ова читање од овие тарот карти.
енергија каде што ќе се пронајдете, ќе бидете во расознавање на нештата што се случуваат околу вас, ќе се ослободите, ќе добиете и страсти, вашите емоции ќе се вратат како што и биле, ќе бидете во страствена енергија, слободна. Вашите корени ќе бидат во ослободување, ќе бидат во доаѓање на напливни енергии кои што ќе ги испраќаат божествените сили за вас, енергија каде што борбата ќе заврши, ќе бидете слободни и ослободени од тегите на овој ентитет кој што е долги години за некој од вас присутен. Енергија каде што ќе бидете комплетна марионета на универзумот. Ќе станете поданичка на универзумот и ќе верувате во божествените сили кои што ќе ги преобратат нештата, ќе го исчистат овој ентитет. За некој од вас ќе значи дека и ќе бидете во наоѓање на нова работа, работна енергија, ќе се вработите, ќе бидете во енергија на собирање на вашите плодови за кои што сте живееле и мечтаеле цел ваш живот. Помош од машка персона која што е утицајна, може би да работи во сектор безбедност или пак енергија која што ќе ви даде помош, ќе ве спаси од и ќе ве извлече од ентитетната енергија, а тоа е машка персона која што е борец, даден од универзумот, девијантен маж кој што е воин, преткажан како воин, може би и понатамошен ваш партнер кој што ќе ве заштитува и ќе ви дава можност да ве заштити и да ве ослободи од овој ентитет што цел едно ваше битие долги години го носите во себе, дефинитивно. Борбата ќе се издвојува, ќе биде една огромна борба, која што овој маж ќе ја води со овие црни ентитети на енергетско ниво. Може би оваа персона ќе стане и ваша љубовна енергија или пак ќе бидете во запознавање на персона која што ќе ви буди страст, енергија, емоции и ќе ве заштитува од овој лажен ентитет или пак ќе ја пресече ентитетната енергија каде што вашата персона, доколку сте биле во брак, а е одвоена од оваа женска енергија, ќе ви ја врати во ваша енергетика. Оваа персона ќе ги препознае сите ентитети или пак главниот ентитет преку огледало или пак преку
енергија да види што и како, бидејќи оваа дивинацијска енергија ќе ви го врати поимот живот и што е живот после повреда од црн ентитет или пак магиски удар. А на оваа персона иследува една огромна и долга темница, каде што и никогаш нема да излезе од неа. А за вас тарот картите ви укажуваат на една светла иднина и до исцелување со едно огромно сонце кое што ќе ве исцели, ќе ви даде една надеж за еден нов живот, исцелителен живот, каде што и ќе се опоравувате од енергија од овој ентитет кој што и медицински, и работен, и душевен, и ваш животен стил затворил, а оваа персона, женска персона, ќе биде во енергија на вечна темница, каде што и таму припаѓа, ќе се врати едноставно истото што и сте го доживеале вие. Ајде да видиме што друго ќе откриеме. Може би комуницирате со оваа жена, се уште, а може би ќе добиете и глас од оваа персона која што ќе ви даде помош, ќе контактирате. Духовно ќе закрепите, дефинитивно. Може би оваа персона ќе продолжи да ве контактира, но нема да може да. Или пак ќе добиете порака, ова е брза порака, каде што и ќе знаете дека нешто се случува од другата страна после ова исчитување од тарот картите. Токму така. Борбата ќе биде на нејзина страна, ќе треба да се брани и да се заштитува нејзините чувства, нејзините емоции, а нападот ќе се случи за брзо време од друг ентитет кој што ќе вас ве ослободи, а нејзе ќе ја стави во една заклученост. За вас оваа персона може да биде во некој од воздушните знаци и да е авторитативна личност, е женска енергија, може би да е и мајчина енергија, да е изградена мајка, која што се занимава со црни магии или пак црни ентитети. Оваа персона ќе треба да се избори за нешто што е нејзино, но не е нејзино, е туѓо и она потпишала договор. За некој од вас пак ќе значи дека ќе се вратите во енергија на среќа, задоволство, прослава, 4 штапови, енергија каде што ќе бидете стрикни и задоволни, ќе си ја повратите вербата во себе и во вашиот сопатник или пак
брачен пријател, каде што и повторно се обновува спојување, енергија каде што и двајцата ќе бидете или пак вашето семејство ќе биде стрекно и весело, згрижено и ќе бидете во енергија да се излечите и да дознаете дека оваа персона буквално ќе биде во енергија на заклученост, комплетно до буквален крај на незиниот живот. За некој од вас ќе значи дека и сте на пат да запознаете нова личност која што е од ватрен знак и која што ќе ви понуди страсти, емоции, како што и видовме во претходните карти. Страсти, емоции, може да има и енергија да биде во една авторитативна личност која што носи брзи одлуки, но трајни, страствена персона која што ќе ви помогне. Енергија на 6 купови, може би за некој од вас ќе биде и реунија со веќе постоечкиот партнер кој што бил одделен од црна магија или пак лажен магиски ентитет кој што ве одвоил и ве ставил во енергија на изолација, ладност, те немале емоции и сте отпочнале еден темен живот каде што и токму не е ваш живот, туку на персоната која што е блиска до вас и вашето семејство, а може и да е љубовница која му влегува на вашата персона во енергетика љубов. За некој од вас ќе значи дека оваа персона ќе допатува од негдека и ќе ви понуди помош, страст, емоции и ќе ве врати во една нормала од каде што и сте биле оттргнати. Енергија која што високата свештеница е интуитивна и е во енергија да вие донесете битна и важна одлука како ќе го направите и ќе го смислите вашиот живот после еден долг ентитет кој што ве застанал буквално во се. Енергија која што високата свештеница ви дава можност да вие ги процените стварите и да бидете во верување во духовност, духовно да бидете исполнети и да се вратите. А оваа персона е токму за нејзе високата свештеница и е во несподелување никакви енергии према нејзе и ќе биде во еден зачаран круг каде што ќе има и проблем со незиното его, ќе се створат ментални илузионарни енергии каде што сето она што ви го приредила оваа персона на вас ќе биде во енергија да се врати и да добие се она што и заслужила, затоа што оваа персона никогаш нема да се издигне во енергија. Надоле падна и вика, нема наплив на божански сили, повеќе оваа персона не е силна, нема емоции, ниту пак ќе даде емоции и ќе биде отстранета од незината енергетска работа или пак ќе не може да заработува затоа што ќе биде медицински спречена од овој ентитет
енергија, вашиот божански тајминг е завршен и е во енергија каде што се одвива сега ова расчистување и повторно ви дава можност да бидете фамилиарно стрекни, да доживеете вашата емоционална среќа, љубовна среќа, стрекна фамилија, стрекна породица, енергија каде што ќе бидете сите на број, енергија каде што и состојбата за некој од вас, на вашето дете, ќе биде во можност да се стабилизира, да се исчисти енергетски, да се стави под контрола и да вашето дете биде ослободено од овој ентитет, затоа што оваа персона, божествената енергија, нема да споделува ништо со неа, туку ќе остаи во енергија на демонските сили или пак долните земјени сили. Енергија каде што ќе оваа персона го плати данокот за се она што ви го направила, а тоа е од некоја друга персона или пак по промисла на универзумот ви се врати на оваа персона. Ајде да видиме кој хороскопски знак е оваа персона, да дознаеме нешто за неа. Доминантен хороскопски знак. Ајде да видиме. Знак познак Венера или месечина на оваа персона, која што ви направила магиски удар, лажен ентитет, ве затворила енергетски на секакво можно ниво, има знак познак Венера или месечина или пак доминантен знак во наталот Шкорпија, земјен знак Девица, воздушен знак Водолија, Бик, Лав, енергија Рак и на крајот од декот енергија Вода, Риби, каде што и ќе се ослободите од овој ентитет привиден. Ајде да видиме. Некоја буква, само да не извлечам пораки. Почетна буква на име, презиме, град, држава, место каде што оваа персона престојува или пак е нејзина енергија. Значи, буквата У, X за некој од вас ке значи дека оваа персона и не ја познавате. Уште едно X каде што испорачателот на овој ентитет е непознат. За некој од вас ке значи дека буквата М има удел, Х, уште едно М, Т
и буквата И. За некој од вас ке значи дека има митска енергетика оваа персона или пак е во енергија овој ентитет да носи стар завет или пак митски завет, како што и кажав претходно, како што кажа тарот картите, или пак да посочува на енергија која што по нарачаност од оваа персона е направено, а тоа е машка енергија која што го носи, го ствара ентитетот и го препраќа до вас или пак ја енергијата ја превзема. Ајде да видиме во каква енергија ќе бидете вие кога ќе заврши овој ентитет. Две карти. Среќа и благодарност до универзумот. Колку убава порака и чувства. Ке се чувствувате стрекно, опуштено, ќе отпуштите, ќе отфрлите енергија која што ќе бидете благодарни и на универзумот и на ова читање од тарот картите, затоа што повеќето од вас ќе се препознаат во ова исчитување и ќе дознаат една огромна вистина. Ајде да видиме и во кој астрал врегува, да потврдиме во која астрална куќа влегува ова читање, каде е најмногу удрено со оваа магичка реакција, да потврдиме среќа, успех и љубов. И крајот на декот е ваша благосостојба или пак ваша финансиска независност и богатство. Енергија како што и тарот картите ви кажа, овие сон на месечевата ноќ се енергетски и се стрикно изработени да се откријат овие ентитети кои што се предизвикани од оваа персона во ова исчитување од тарот картите. А ја на вам ви посакувам да бидете во една енергетика на среќа, благодарност, љубов, богатство и да овој ентитет биде однесен како од рака и да бидете во енергија на здравје, да вашето дете порасне и биде во енергија на стабилност, да овој ентитет се исчисти и не обстане повеќе во овој телотворен свет. Енергија која што никогаш нема да се повтори, ниту пак ќе се повтори оваа персона која што и го направила ова ваше застанување или пак затварање на енергетско ниво. Јас ви посакувам убав остаток од оваа вечер и не заборавајте, љубовта кон универзумот, кон Бога, кон сето она во кое што верувате, е во енергија да се спушти секогаш за вас, кога и да побарате помош.
Се гледаме во наредно видео. Поздрав!